Да, првиот разговор во студиото, практично и целата емисија денеска би рекла дека ќе ја посветиме на она што го нарекуваме нешто што е клучна тема и за која што треба многу да се говори во јавноста, а тоа е булингот, меѓуврсничкото насилство, родово базираното насилство, како да се превенира, како да се препознае, како практично и да се искорени. Но во овој разговор секако повеќе акцент ќе ставиме на младите, каде е она нетолеранција и каде е коренот на проблемите, каде се решенијата, она што можеби е најважно и за младите, и за родителите, и за училиштата кои што директно како еден систем се вклучени во решавањето на проблемите. Добар ден и велам на мојата прва гостинка Дора Попова-Узуновски, психолог, гешталтерапевт и магистер на психолошки науки од областа на клиничката и советодавната психологија. Добре дојдовте. Благодарам, добро ве најдов. На самиот почеток реков дека акцент ќе ставиме на младата популација, имајќи во предвид дека се почесто сме сведоци на растечки тренд на меѓуврсничкото насилство, булинг, една нетолеранција меѓусебна би рекла меѓу младите, а практично од нив почнува да се гради едно зрело општество, еден зрел систем на кој што многу пати и често се повикуваме, нели, сакаме да имаме функционален систем, но системот сме сите ние. Каде е проблемот? Каде можеби треба да се бараат оние, да кажам, корени на проблемите и од што тие извираат? Прво би сакала тука нешто што е многу важно да направам едно разграничување меѓу тоа што е на, како да кажам, биолошка природна агресија, што се случува кај малите деца во текот на развојот, и кога таа агресија поминува во патологија. Еве, јас сум родител, моето девојче има 4,5 години. Значи, уште во градинка, во еден момент ќе видиме дека се случуваат првите препирки меѓу децата. Не знам, може да се удрат, може, не знам, да си кажат нешто, меѓутоа, нели, се уште додека се на таа возраст, например во таа предшколска возраст, се уште имаме чувство дека немаат, нели, толку сила некако да си наштетат едно на друго дете, па и може не даваме толку многу значење на тоа. Меѓутоа, како и да е во текот на растот, се случува да внатре кај децата проработуваат едноставно и хормоните. И има еден природен тек таа агресија. Значи, таа си има некоја своја биолошка, како да кажам, основа, меѓутоа проблемот настанува кога таа агресија, која што е природна и биолошка кај децата, не е канализирана правилно. И тогаш едноставно преоѓа во некој вид на патологија. Многу е важно, например, секое дете, например, си има свој различен темперамент. Има свој различен темперамент, има свој различен карактер. Има деца кои што може да бидат поагресивни, проактивни, проиницијативни, поотворени, и деца кои што, например, се позатворени, поповлечени. Значи, и во природата на карактерот на детето може да биде тоа. Меѓутоа, почетокот каде почнува? Например, кога некои деца природно може да бидат проагресивни, проактивни, и кога родителот од дома ќе почне некако таа агресија да ја супримира, односно да ја потиснува. Со тоа дека, не знам, постојано ова е погрешно однесување, немој вака, немој така, не. И не се канализира правилно таа агресија. Затоа секогаш во психологијата зборуваме дека е важно да ги препознаеме потребите на децата. Меѓутоа, моето дете и твоето дете немаат можеби исти потреби. Значи, моето дете можеби има потреба да дојде повеќе до израз во некое поактивно однесување, попроактивно, поиницијативно, поагресивно, можеби твоето нема таква потреба. А ние, родителите, имаат луѓето тенденција да просто ги стават во калап децата и да бидат сите на исто. Меѓутоа, децата не се исти, како што ние сите луѓето нели сме различни, не сме исти. И така во тој момент кога не ја препознава таа автентична потреба на детето, таа внатрешна агресија почнува да се супримира и тука настанува веќе таа патологија каде што таа потисната агресија бара некој канал како да излезе. А кога агресијата кај детето е потисната, а не е канализирана правилно, се случува кај детето уште повеќе да расте таа лутина. Таа агресија сега проследена со лутина, која што на некаков начин мора некаде да избие во средината. И обично во таков момент, значи, тоа е едната страна од родителската одговорност. Меѓутоа, кога детето ќе дојде сега во одредена средина, која што има тригер,
која што кај детето може тригер да направи да таа агресија избие на некаков начин кој што нели баш не е најсоодветен, а детето е напумпано од претходно нели со таа лутина, со таа потиснато знатре во себе. Фала Богу дека нели тука тоа ќе му биде совршениот тригер да таа лутина ја изрази на некој што е многу послаб од него, нели, отколку тоа да би можело да ја изрази, не знам, нели, на правото место према родителот или кога би била правилно канализирана низ некои активности, да речеме. Го споменавте тоа, сакав да. и да ве прашам, бидејќи го споменавте неколку пати да се канализира. Кој е правилниот начин да се канализира? И дали можеби некогаш зборовите се, да речам, може да повредат исто колку и она насилство кое се манифестира. Значи, дури истражувањата покажале во социјалната психологија дека самите зборови кои што некогаш ги кажуваме во мозокот ги активираат истите центри како кога би били изложени на физичка повреда. Значи буквално нели нема разлика, мислам секако има нели еден тип вид на разлика кога сме удрени, знае многу повеќе да боли, меѓутоа значи зборовите се тие кои што го одредуваат нашиот идентитет. И кога, например, едно дете кое што е жртва на булинг, ќе почне постојано нели да слуша негативни коментари за себе, за неговиот изглед, за карактерот, за не знам нели низа ситуации нели кај себе како особини што му се. Фала Богу дека тоа дете може низ тие зборови да го изгради својот идентитет и да верува дека да, јас можеби сум помалку вреден. И затоа и како зборовите може вистински да повредат. Зошто таа нетолеранција, ајде да ја кажеме, се шири меѓу младите? Споменавме од најрана возраст дека треба многу да се работи на комуникацијата, но она што сите и како родители многу пати го имаме нели искусено со сопствените деца, дека сме за одредени работи попустливи, па сакаме да манифестираме или да го реализираме и во рамките на домот и надвор, некој е помеко, поблаго родителство, ајде да бидеме некој вид на пријатели. Но дали тоа е практично правилно? Значи, нели денеска се промовира тој gentle parenting, тоа нежно родителство. Меѓутоа, она што е многу важно да кажеме е дека родителот не смее да биде пријател со детето. Значи, не смее да биде другар со детето. Значи, другарите се другари, другарите се врсниците, меѓутоа се знае во релацијата родител-дете кој е авторитетот. Сега, значи, мора да се воспостават практично некои граници. Правила, значи, мора да постои. Значи, мене, ако ме прашувате, мој став секогаш е дека родителството е комбинација од 3 многу битни фактори. Прво, детето да има граница, правила, разбирање и емпатија. Значи, мора да знаеме овие 3-4 фактори како да ги комбинираме. Да можеме да поставиме границата и да бидеме доследни на неизе, без нели да примениме удар врз детето или некако, значи да останеме доследни, да знаеме да се износиме со тој тантрум што може детето да го даде, уште на најмала возраст. Кога ќе кажам јас не значи на вистина не. И ништо, например, не ја менува мојата одлука како родител. Може на вистина да биде многу тешко, значи ја афирмираме емоцијата на лутината. Да, разбирам дека сега си лута поради тоа што не ти го дозволив ова, меѓутоа и понатаму не е не. И многу е важно кога кажуваме не, кога поставуваме граница, да дадеме некоја друга алтернатива. Бидејќи ако не дадеме алтернатива, детето останува како чувство му останува како да виси. Не му е задоволена потребата без друга алтернатива. И тоа е многу важно за да може детето и понатаму како возрастна личност да знае да се справи со фрустрацијата. Ако едниот пат нели во животот ми се затвара во некоја насока и ми вика не, окей, знам дека некој некогаш ме научил дека има друга алтернатива. И ќе ја побарам таа друга алтернатива. Значи, ако речам не, ова сега не може, меѓутоа може ова да го пробаме. Значи, му се дава, секогаш кога поставуваме граница, дадеме алтернатива на тоа што се може. Така, но кога ќе се соочи сега од порана возраст, потоа кога ќе го има оној природен премини во самиот образовен систем, кога ќе се тргне во училиште, па потоа и во погорните оделенија, веќе во средно училиште, тогаш веќе се оформени личности. Дали тоа можеби кога ќе ги соочи со искрениот, суровиот свет, што велиме, реалниот свет, реалното секојдневие, кој начин ќе биде најпрактичен за да може да ги подготви да влезат во оваа реалност?
Значи, некогаш како родители многу е важно да кажеме дека нашата улога е до негде ограничена. Значи, не е семоќна. Бидејќи детето не расте само во рамки на семејството, туку расте и во социјална средина. А таа социјална средина е постојано флуидна, постојано се менува. Значи, социјалната средина не прашува за родителските правила. Социјалната средина ги одредува родителските правила. Значи, во животот на детето не е прв родителот, прво е општеството. Бидејќи и самото родителство се гради во рамки на едно општество. Тоа е многу важно да го кажеме. Например, родителството во Македонија и во Норвешка не е исто. Родителството, не знам, во Америка и во Англија можеби не е исто. Значи, родителството е културолошки аспект. Детето расте и се развива во таа средина. Сега, значи, спомнавте дека нели во тинеџерските години можеби е веќе оформена личност. Морам да кажам дека не, тоа не е така, бидејќи најновите истражувања од невронауката ни кажуваат дека мозокот се оформува, генерално се оформува негде околу 25-26 година, но дури и тогаш ние немаме никогаш целосно невролошка оформена структура, бидејќи имаме невропластичност. Нашиот мозок до староста, нели, постојано ние сме изложени на промени, а тие промени влијаат, нели, на тоа да се менува и невролошки да се менуваме од внатре. И сега, значи, во тинеџерските години, кога детето влегува првпат, нели, во светот, во реалниот свет, веќе поважни стануваат врсниците. Меѓутоа, детето поважни му стануваат врсниците, но однапред веќе има некои вредности кои што ги носи од домот. Сега прашање е тука врз база на вредностите кои што ги носи во домот, каква проценка ќе направи детето во светот? Дали, нели, окей, јас знам дека овие вредности се и дали ќе ги барам пријателите и моите другарчиња според овие вредности што јас ги имам или ќе одберам некои други. Да не заборавиме дека дури веќе во тинеџерските години, колку и да има, нели, во себе детето изградено една структура, едно јадро од семејството, детето и понатаму има избор. Значи, има избор да одлучи во некој момент дека не сака веќе да го следи тоа, да го следи тој семеен, нели, тие семејни вредности, едноставно бидејќи не можеме да дадеме објаснување зошто некое дете може да скрене од патот и да одбере некој друг пат. Меѓутоа, тоа е возможно и затоа ставот ми е на тоа дека дури и деца кои што се некогаш пораснати во, нели, во соодветна средина, во добро воспитување, во сето тоа, може да направат, значи, одредени грешки, несоодветни однесувања под влијание на толпата на врсниците, бидејќи се уште во тие години едноставно тоа јас на детето не е изградено најонака силно. Нема сите деца да одберат таков пат, да се разбереме. Затоа зашто многу пати знаат родителите да даваат критика на вакви ставови од страна на психолозите и да речат: "Ау не, јас сум сигурна, еве моето дете 20 години има, не може да биде таков монструм или не знам." Да, твоето дете не може, меѓутоа никој не би сакал така да поверува, тоа е многу битно. И нели важно е да направиме пак разлика дека тоа врсничкото насилство е спектар. Значи не е исто јас да, нели, сега некој дете да земе со нож да прободе некој, да му наштети толку физички, или како што имавме ситуацијата горењето со цигари и сето тоа, бидејќи има некое друго кој што може да биде препирка, кој што може да биде само некој збор, кој што, значи, спектар е врсничкото насилство. Едноставно внатре во децата вистината е дека има нешто што се вика совест. Како кај нас возрастните и кај децата има совест, прашање, нели, совеста на самото дете до каде може да оди. Меѓутоа, дека дури и доброто дете, добро воспитаното дете може да направи грешка под влијание на толпа, може. Како што реков, едноставно неговото јас не е целосно оформено и тоа некогаш доаѓа и од самата љубопитност кај децата, што е многу природна, едноставно да видам како е да се направи некојаш нешто лошо. Или во даден момент да се најде во некоја ситуација, сега еве ги споменавте, не сакам да ги анализираме како изолирани случаи, меѓутоа од она што, нели, во ние премногу тазе во информациите се случувањата во Ѓорче Петров и дополнително што има и соученици кои што го снимаат, нели, немилиот настан или можеби агресивното однесување кон нивни соученик. Значи, сите тие снимања кои што се случуваат, едноставно кога е активирано всушност агресивното однесување, дури да е патолошко, тоа внатре го крева адреналинот.
И во тој момент децата, кога ќе се кренат тој адреналин, децата ја губат таа рационална свест за тоа дека се извинувам, може би се прави штета. Едноставно поведени се од таа групна еуфорија на тој адреналин, пак ќе кажам колку и да е патолошки, тоа го снимаат. Меѓутоа, отпосле, кога ќе помине свесни се мислите дека знаат во моментот дека не прават едноставно не работи, не работи може би совеста во моментот. Пак е важно да кажеме дека тоа не би го правеле сите деца. Нели некои деца таму кои што се собрани во таа толпа, кои што се поведени од таа хипнотичка ситуација на тој адреналин, на таа агресија, едноставно може да го направат тоа. Меѓутоа, отпосле, кога ќе помине време, да почувствуваат каење поради тоа што го направиле. Бидејќи многу се случувало, еве на пример и со клиенти кога сум работела во повозрастните години, кога ќе дојдат веќе адолесценти, 20 и нешто години, се случувало да имам неколку клиенти кои што рекле во тие години на едно девојче тамо му правевме булинг, меѓутоа денеска знам дека тоа погрешно. И многу пати се генерализира исто погрешно тоа дека ако некое дете прави булинг или покажува такво агресивно однесување, во повозрастните години тоа одма ќе стане, не знам, нарцис, ќе стане психопат или не знам што мислам, не, тоа воопшто не е точно. Може да биде тоа така во одредени случаеви кои што се, ајде да кажеме, екстрем во спектарот, меѓутоа апсолутно не мора да значи. Бидејќи пак кажувам, постојат примери на возрастни луѓе кои што се сеќаваат дека некогаш направиле такво нешто, меѓутоа покажуваат кајање за тоа. И не е нужно дека го одредува толку многу детството или тинејџерството, моментот какви ќе бидеме ние како возрастни. Од друга страна познавам и случаеви, на крајот не мора некој да биде професионалец или психолог да го согледа тоа во секој невија човекот. Ние сите луѓето имаме своји животни искуства. Во рамките на нашето животно искуство можеме се да видиме. И во даден момент да реагираме соодветно на некоја ситуација. Едноставно некој, еве, јас познавам случаи кои што супер детство имале можеби и добри насоки во тинејџерските години се изградиле, во подоцните години, во 20-тите, 30-тите, оттрнале по некој несоодветен пат на наркоманија или на нешто такво. Дури во повозрастните години, кај возрастните луѓе ние имаме развој на алкохолизам, кај некои луѓе после 50-тите години. Или развој, еве, не знам, на зависности или на некои други патолошки однесувања. Така што немаме ние целосна контрола или слика секогаш за тоа дека баш детството или тинејџерските години ќе одредат кои ќе бидеме ние како возрастни. Така, колку овде има директно влијанието на социјалните мрежи, можеби, еве, некоја иницијална каписла да го промени? Рековте, ако можеме така да ги кажеме, има фази на созревање и начин на кој што нели ќе манифестираме одредено однесување во некоја дадена ситуација. Не можеме, можеби, да предвидиме ни самите за себе како во даден момент би реагирале. Меѓутоа, кога се работи за уна канализирање, како што рековте, на енергијата, можеби и понатаму да се наметне, не може да се наметне, меѓутоа може да се насочи кон некоја креативна работа, па да се пронајде нешто позитивно кај секоја млада личност. Меѓутоа, генерално, поведени се од таа еуфоричност и од тоа брз проток на информации кои што ги нудат социјалните мрежи. Се е достапно, се може да знаат, да видат, да го добијат во секунда, се што сакаат да истражат и така натаму. Колку, еве, тие социјални мрежи директно влијаат и во градењето на самата личност, и во можеби потикнување некогаш на таа агресивност што ја гледаат од таму и ја пренесуваат во реален живот. Значи, факт е дека социјалното влијание денеска најмногу се манифестира преку социјалните мрежи. Она што било социјално влијание, например пред 40-50 години, кога, не знам, истражувачите креирале услови, за да го истражат, денеска веќе дури не мораме да ги креираме тие услови, бидејќи се случува. Самото влијание се случува и влијанието на социјалните мрежи е многу силно. Меѓутоа, исто така може да биде и селективно, да одбере секое дете или секој човек каква содржина ќе следи. Но се разбира дека во одредена возраст децата, баш поради тоа што го немаат изградено тоа јас, како што реков преска, не можат ниту селективна граница да направат на тоа што е корисно, а што не е корисно. И сега, често пати гледаме по најново се
пропагира и тој момент да се забранат социјалните мрежи за децата под 16 или 15 години, не знам како беше. Меѓутоа, еве, иако во Австралија, мислам дека веќе ја спроведоа таа мерка, ако не се лажам, повторно некои искуства и од таму кажуваат дека не е целосно е функционална таквата мерка, бидејќи знаеме дека децата денеска, значи се страшни хакери, можат да бидат и тоа се да најдат низа други начини како да дојдат пак до социјалните мрежи. И особено и Франција нели имаше некој ова дека особено поради тоа што пак кога е забрането нешто, уште повеќе посладко станува и баш тоа може па да истригира уште поголема агресија. Сега ова е моја претпоставка, ние не знаеме како би било, нели тоа се допрва некои новини кои што треба да се истражат и да се види како ќе делуваат врз самата популација, врз самите деца. Меѓутоа, мој личен став, нели, како професионалец во однос на тоа, јас не сум за целосно да се забранат тие социјални мрежи, бидејќи пак има нешто и позитивно во социјалните мрежи, пак децата комуницираат и социјалните мрежи овозможија еден многу поинаков пристап на информации, се разбира не секогаш квалитетни. Меѓутоа, од друга страна им овозможува на децата пак и некои други позитивни аспекти, например полесно да се договараат околу учењето, да се гледаат на камера, да не мора у секој момент, не знам, тука да бидат у физичкиот простор заедно, да треба да сработат некоја задача. Значи има и некои други позитивни аспекти сето тоа, меѓутоа нели останува да се види како тоа би можело поинаку да се менаџира и како децата би биле поедуцирани во однос на тоа каква содржина да одберат и како да ги користат социјалните мрежи. Тука еве веќе допираме до оној момент кога се вели образовниот процес дека има не само образовна, туку и една воспитна улога. И сега колку училиштата, да кажам, се имаат доволно механизми за да препознаат некое однесување насилно или булинг што се случува и генерално колкаво е нивното влијание во градење на на процесот на една млада личност, затоа што еве и од ова што претходно го кажавте, многу е важна комуникацијата, некогаш и она што се случува во рамките на училиштето, можеби во училиште се сосема поразлични, а сосема се поразлични дома, па затоа и честопати како родители нели сме ставени на нашето дете е одлично дома, сигурно одлично се однесува и на улица и во училиште. Значи, училиштето после родителите игра втората најглавна улога во воспитниот процес, не само во образовниот, колку год значи тоа да му се свиѓа на гледачов сега, ова што го слуша или не, тоа е така, бидејќи училиштето е таа прва социјална средина каде што се гради детето. Детето во пола од времето е дома, а во останатата половина е во училиште. Малку време остануваат нели за оние слободни активности надвор од училиштето. Меѓутоа, најголемиот дел од животот децата го поминуваат дома и во училиште. И сега, значи, во минатото, до пред 30, 40, 50 години, може би многу повеќе биле вклучени наставниците во тој воспитан процес, меѓутоа на некој погрешен начин според мене, бидејќи бил многу поавторитарен. Учениците дури тогаш биле удирани од страна на наставниците. Денеска тоа апсолутно не е никако применливо. Меѓутоа, сега и училиштето бара начин како да излезе од својата одговорност. И целата одговорност да се префрли само на родителите. А чекајте малку, значи ние живееме во општеството, општество е целина. Значи една родителската функција, училиштето е повторно дел од тоа општество, од таа средина. Значи мора да постојат правила. Во голема мера училиштето е тоа што го подготвува детето за тоа како тоа дете утре да се однесува на работно место. Училиштето не подготвува нас за утре кога ќе бидеме вработени луѓе. Училиштето се менува со работна организација. Училиштето за тоа не подготвува. Семејството дома не подготвува за некои други улоги. Улога може би на родители како би биле, улога на како да се справам со секојдневните задачи, одговорности во животот и така натаму. Меѓутоа училиштето не подготвува за утрешната работна организација.
се менува тоа со тоа. И затоа е многу битно, значи, училиштето сериозно, повторно апелираме сериозно да ја свати не само образовната, туку воспитната функција на оно што го прави. Меѓутоа, тука исто е важно да кажеме дека нели повторно социјалната средина постојано се менува општеството. Проблемот кај нашиот училишен систем е што можеби се уште се употребуваат некои методи, некои материјали, не знам, за работа кои што утре ќе бидат изумрени. Едноставно не е прилагоден на тој нов свет што доаѓа. Училишниот систем не е целосно нашиот барем прилагоден на тој на целосно тој нов свет што доаѓа. И едноставно мислам дека денешните генерации деца општо се спремаат за професии кои што може утре нема ниту да постојат. И тоа е нели многу битен аспект како да се каже да го имаме во предвид, бидејќи децата како деца кога не ја добиваат нели правата насока, децата не почитуваат авторитет. Многу често знаеме тоа денеска да го слушнеме дека децата не почитуваат традиционален авторитет. Тоа е точно, бидејќи децата денеска го преиспитуваат авторитетот. Тоа преиспитување почна во нашата, јас сум милениумска генерација. Ние први почнавме да го правиме тоа преиспитување на авторитетот, а джензи после нас, они веќе ептен си го развија, нели? Едноставно не значи веќе ништо. Твојата титула, ако позади твојата титула како авторитет, не значи, не стои твојот интегритет како личност. И тоа е многу важно. Децата денеска не дека не почитуваат авторитет. Јас сум во моментов и асистент на приватниот МИТ универзитет. Мене ми е одлична комуникацијата со сите студенти. Меѓутоа, бидејќи децата студентите денеска на таа возраст, нели од 18 до 23 години, додека се во таа возраст, веќе знаат да го провоцираат авторитетот. Ако ја задоцнам, ќе ми кажат: професор, ќе доцнете каде сте до сега. Значи, они го почитуваат нешто што порано не било ни замислено, да му се обратите каде сте, така професор, ке вие денеска, не знам, доцните. Значи, така што вакво и тоа они се во право. Го бараат своето и тоа така треба да биде. Значи, денешните деца ја имаат способноста да преиспитаат авторитет и се во право, бидејќи така се гради личноста, вистинската личност, индивидуалноста, самодовербата, самостојноста и независноста, така се гради. Значи, според тоа и храброста во личноста така се гради, да знам едноставно да кажам не на нешто што е не. Контрадикторно било тоа што е некоја што ние бараме од децата да станат самостојни и независни, ама без да го преиспитаат авторитетот. Па не може така. Дека тоа директно нели во корелацијата и во комуникацијата со одредени личности, сега пак тоа е нели временски распон кој што не определува нели како личности, нешто што порано значело нели како авторитет, денеска значи отворена комуникација со личноста спроти тебе. И да видите и тогаш кога ќе се поставите така, ќе видите како ве почитуваат како авторитет. Не дека не почитуваат. Значи има реакција, но не почитуваат лицемерен авторитет. Тоа е тоа. Се препознава тоа, знаат да и да го препознава и многу знаат да го препознаат. Каква е добро за улогата, споменавме меѓу разговорот, бидејќи една со друга се поврзани темите, и за улогата на семејството, и за улогата на родителите, за улогата на училиштата. Меѓутоа, како родителите да реагираат ако нивното дете е жртва, односно ако нивното дете е практично учесник во тепачка или некој што врши насилство? Така, значи, тука сепак родителите мора да направат стоп на тоа, кога ќе се дознае, нели? Бидејќи некој што случува родителите да не знаат. Во еден пост јас имав напишано, и мене ми се случило да бидам жртва на булинг, не знам, во 7-8 оделение. Меѓутоа морам да кажам дека не била. Тој булинг тогаш не беше таков каков што е денеска. Може би повеќе некоја вербална комуникација, некој вербален атак или нешто така, меѓутоа повторно нели погодувал како што знае да погоди. Рековме зборовите некогаш печат и болат повеќе отколку самото дело. Да. И едноставно кога родителите ќе превземат нешто, тоа веќе престанува. Ако родителите препознаат веќе таква ситуација дека детето направило, неминовно е да реагираат. Значи неминовно е да реагираат и не само да реагираат, туку детето треба да се казни соодветно за тоа свое однесување. Дали казните се решение? Значи казните се решение, меѓутоа мора да бидат со аргумент. Значи сега си казнет поради ова што го направи. Меѓутоа мораме да ја образложиме казната.
зошто се случува, зошто даваме, казната нема да помогне, нели ако биде со тепање или без со нешто такво. Меѓутоа мора во тој момент да детето почувствува загуба на нешто. Значи ова ако јас продолжам вака да се однесувам, ова мое однесување ме носи до таму дека можам да изгубам нешто што ми е вредно, нешто да не го добиам тоа повеќе, да бидам лишен од тоа. Значи мора да постои еден вид на казна, на предупредување и после таа казна, тоа што е важно е да не остане само на казната. Туку многу е битно да има, како да кажам, реобновување. Значи мора да помине еден процес на работа со тоа дете. Океј, јас греши тука работава, и она што направивме казна, алтернативи барање претходно. Да, ете така, да, тоа е многу важно. Значи, океј, се направила белјата, сега даваме казна. Казната треба да биде одговор на детето да биде свесно дека има одговорност за своите последици, значи за последиците. Да, сега сум казнат поради тоа што јас направив нешто погрешно, треба да сносам одговорност за тоа, треба да одговарам за тоа, но тука не треба да застане. Ајде сега да видиме во иднина како, нели можеме да направиме промена на таквото однесување. Значи тука е потребна таа ресоциализација, работа, дали со психолог, дали со родителите, за да може да не се повтори тоа, а да се одбере новата правилна алтернатива. Дали тука може би допираме до она што се вели градење на меѓусебна доверба? Така е, јас често пати знам да кажам и дека некогаш има на страв, срам, нешто што сега многу често значи негативните однесувања или поведенија кои ќе се случат во екстремни форми, поготово кога се, првата инстинктивна реакција кај човекот е да го осуди тоа. И да кажеме, осудата секогаш прави чувства на вина, прави чувства на срам, прави чувства на страв и уште повеќе може да се случи доживување да тој што ја направил, нели несоодветната постапка, белјата што викам јас, да се изолира уште повеќе, да биде осуден, уплашен и да се изолира уште повеќе во себе да напласти гнев поради тоа што сега е осуден, виновен и не е прифатен од никого и уште повеќе во иднина да продуцира пак ново агресивно однесување. И затоа е многу важно да постои разбирање. Покрај казната мора да постои пристап каде што ќе се разбере нели тој сторителот на делото, белјаџијата или како и да е, за да може да му се понуди ресоциализација, значи за да може да види нешто друго, дека неговиот живот не мора да биде, бидејќи на некој начин секогаш и насилникот е жртва на своето насилство. Тој ќе го направи насилството или несоодветната постапка, меѓутоа самиот постанува жртва на тој циклус. Значи да постојано прави насилство, да се чувствува осуден, виновен, нов гнев, ново насилство и тој циклус, жртва станува во самиот циклус, таа личност. И да сака може би да излезе, се постојано ја губи, едноставно ја губи можноста за избор. Ја губи можноста за избор дека постои нешто поинаку, дека јас не морам да бидам ваков. Дека да јас можам да одберам и некој друг пат, кој што нема мене да ме дефинира како насилник, како сторител на дела, каде што нели не дај Боже во други екстремни случаи затворски казни и така натаму. Можам да бидам и нешто друго. Она што го споменавте претходно, особено сега кога говориме нели за градењето на таа меѓусебна доверба и комуникација, особено како родители нешто што е потребно бидејќи и родителите практично ја носат одговорноста за тоа какво е нивното дете. Колку е тенка границата меѓу контрола и разбирање? Онаа дистинкција што треба да ја направиме кога сме поставени пред некој проблем. Значи, еден доза на контрола мора да постои секогаш. Зборам доза на контрола. Зошто бидејќи децата се уште не се изрегулирани самите од себе. Присуството на родителот го регулира детето. Значи, јас ја насочувам ќерка ми, има 4,5 години, значи она нема свест, затоа некогаш немарна е во постапките. И сега многу пати родителите знаат да кажат, абе ова моево дете е немарно или не знам, не е детето немарно. Неговата природа е да биде немарно.
важно е ние да го регулираме негово тоа. Не е само да кажам он тоа го нема научено или не изрегулирано. Или е хиперактивно. Не, јас го регулирам тоа. Јас го регулирам тоа, јас го насочувам тоа. Тоа е мојата одговорност како родител и тука имаме, нели, тука постои таа доза на контрола. Меѓутоа, разбирањето настанува тогаш, важно е уствари да го имаме разбирањето, тогаш кога веќе детето нели ќе направи таа одредена можеби постапка која што не е соодветна, да разбереме зошто ја направил. Океј, ќе те казнам сега нели поради тоа, меѓутоа да те разберам што поттикна внатре во тебе да ти тоа го направиш. Сега разбирањето нормално е составен дел на самото воспитување. Не мора да чекаме ние детето белја да направи, па за тогаш да го разбираме таман работа. Него важно е разбирањето да постои во начинот на тоа како го регулираме детето, нели ова што го спомнав, во смисла на тоа да разберам кои му се потребите на моето дете и според тие потреби што ги има моето дете, така да го регулирам неговото однесување, односно да го канализираме на прав начин според неговите интереси, афинитети што ги покажуваат, таленти можеби или како и да е, за да може нели да се развие во една здрава личност, бидејќи на тој начин детето научува моите потреби, да, некој ги почитувал, ги видел и јас можам утре така исто да продолжам да го правам тоа со себе, бидејќи децата како возрастни луѓе се третираат себе на начинот на кој што ги третирале нивните родители. Ако ние на детето му ги почитуваме потребите, и тоа дете исто така ќе научи да ги почитува своите потреби, а кога знам да ги почитувам своите потреби, знам да ги почитувам и твоите. Бидејќи ако јас имам чувство и емпатија кон самата себе, нели за својата потреба, за тоа каде е мојата граница. Често пати јас знам да кажам дека кога сме ние свесни за своите потреби, автоматски сме свесни за своите граници. Бидејќи кога знам што е мојата потреба, автоматски знам и што е тоа што не ми треба. Кога знам што ми треба, знам и што не ми треба и тоа е мојата граница. И тоа, едноставно и тоа го насочува односот и кон другите луѓе да биде таков. Можам да ги разберам твоите потреби, да не се налутам поради тоа ако ми кажеш не, бидејќи тоа не ти треба на тебе во моментов, тоа е твојата граница. Нешто што можеби сами можеме да си го поставиме. Сега како за окружување на разговорот и тоа е нели едно од прашањата кои што се сублимат на сето ова што го говоревме. Како секој од нас може да помогне да се создаде побезбедна средина, да ја кажеме? Мислите на социјална средина? Да, апсолутно. Од ова што претходно го говоревме, од најрана возраст до веќе позрела возраст, кога би можеле да се анализира тој временски распон, што не практично што кажавте, што самите не прави да си ја канализираме својата личност, она што сакаме да го направиме, она што можеби го очекуваме од другите да го направат, но и некоја сама граница што не условува во дадени моменти, туку напротив не прави личности кои што знаат што сакаат или знаат што не сакаат. Да, значи мислам дека проблемот тука беше подлабок. Прво мораме да се осврнеме кон рол моделите во општеството, односно самите оние кои ја креираат политиката на едно општество. Кога самите лидери на едно општество не ги почитуваат основните, како да кажам, нели, етики на однесување и сето тоа, пораката која што остатокот од луѓето ќе примат е дека за да бидам успешен треба нели да бидам ваков. Дека успехот можам да го постигнам дали со крадење, дали со други несоодветни однесувања и така натаму. Значи прво за да создадеме безбедна средина, многу е важно креаторите на општеството да бидат првите рол модели, односно тие кои што ќе почитуваат главната етика на однесувањето, а потоа за сите други тоа следува. Потоа нели важно е да имаме многу јасни санкции на негативното однесување, значи, но не да остане наказнати на санкцијата, туку да постои процес на ресоциализација, да се работи со тие луѓе кои што направиле одредени дела, бидејќи истражувањата на вистина покажале дека земјите кои што имаат поразвиени вакви системи на работа со луѓето кои што сториле одредено несоодветно дело, на вистина, значи, покажуваат повеќе надеж во тоа дека може да се не да се искорени целосно, меѓутоа да се намали, нели, девијантното однесување или злото.
Меѓутоа, пак мораме да бидеме свесни дека на некој начин не постои идеално општество и не знаеме за такво. Нити идеални личности, така. Мислам, во самата природа едноставно, ако ја земеме онаа класичната статистичка крива, нели 20, како беше 20, 60, 40, 60, 40, секогаш на левата страна ќе има некои девијантни отстапувања, девијантни појави, меѓутоа поентата е колку што можеме максимум да ги намалиме. Значи да не има некој, не можеме да земеме пример. Еве на пример Исланд. Исланд е општество, земја каде што има најниска стапка, мислам, ако не се лажам, општо на криминал или на девијантни појави. Значи постојат некои такви земји и можеме да видиме што прават они. Нели сигурно дека имаат некои други по-развиени начини, системи, правила кои што функционираат и кои што се покажале, меѓутоа пак многу е важно да секогаш започне од лидерите на општеството креирањето на политиката. Така. Дора, навистина благодарам што денеска издвоивте време и што бевте заедно со нас. Верувам дека ова се можеби едни, ајде да ги кажеме, видувања, професионални видувања и насоки за тоа каде сме, до каде сме и што треба да направиме, бидејќи во секој од нас како поединци, а потоа општествено нели гледано пошироко, зависи за тоа какво општество градиме, каква иднина градиме и каква средина секако треба во каква средина и ние треба да обстојуваме да живееме, а секако да им ја оставиме и на нашите деца. Благодарам за поканата уште еднаш. Така. Почитувани, правиме кратка пауза и се враќаме повторно во студиото. Останете со нас.